Martín. Martin, тоше. Па, навистина ми е многу криво што изгубив еден драг пријател пред се. Меѓутоа сум горд што сум единствен кој што од него доби композиција авторска. Композиција која што со задоволство на секој мој нареден проект ќе биде присутна. Во 1981 година Господ покаже со прстот во таа и таа куќа ќе се роди великан и по глас, со голема душа, со големо срце, за жал премногу рано ни го зеде, очигледно, еден Паваротти не е доволен за овој Господ горе, бара нешто подобро. Ни го зема тоше премногу рано, меѓутоа тоа е тоа. Јас ќе останам гор што имав еден таков пријател и другар пред се. Кога во 2005-та или пред да заминеш на Евровизија, во едно интервју те прашав дали си разговарал со Тоше, се сеќаваш што ми рече? Навистина ми е драго што ете тој човек на кој што оваа маса луѓе овде дека дојде да му даде почит, беше единствениот кој што ми се јави да ми даде поддршка пред мојот настап. Од мене толку. Ти благодарам многу. Вклучување повторно од плоштадот од Македонија за неколку минути. Маја Вукичевич и Петар соработуваа со него. Маја, чинам дека дури почнавте на ист фестивал. Па, скоро и заедно да започнавме 97 година. Но тоа веќе не е битно, секогаш ме расположуваше и знаеше да ме расплаче. Колку емотивно, знаеше мојата омилена песна икона да ми ја отпе Македонија и изгуби колку што многу имаше од него, ни остави многу во наследство. Ај, немам зборови, немам, тотално сум потресена. Веројатно само молам Боже, чувај ни го. Чувај ни го. Со самото тоа дека Македонија утрово се разбуди во плачење, бројот на луѓето кои што се овде, кои што тагуваат за цел Балкан, Европа, светот само покажува каков човек бил, секој дополнителен коментар би можел само да го наруши оно што низ годините наназад го градел. Мислам дека денеска сите не тагуваме заради губењето на голем уметник, туку тагуваме за она што тоше како човек, како пријател, како некој што многу направил и за себе и за своите го губиме. Мислам дека главната работа која што ја научивме од него и која што понатаму не треба да ја забораваме е дека не научи како безрезервно се сака и некој кој што не го познаваш и некој кој што и може би нема добра намера, а да се сака со целото свое срце. Пријателе, почивај во мир, беше голем човек. Тоше Пруевски беше навистина голем човек. Неговите почетоци беа во македонската радиотелевизија. Неговите почетоци беа онаму каде што секој што нешто значи во Македонија ќе биде пред камерите на македонската радиотелевизија, неговата песна. Неговиот глас ќе остане за секогаш во срцата на сите добри луѓе, на секој човек во Македонија. Димче Мешковски, со мене меѓу овие стотици и стотици луѓе овде на плоштадот Македонија. Камен, ако е македонски, не треба да се фрли. А тоше беше стена. Еднаш во една средба ми рече Мешковски, кога се враќам уморен од мојата активност, од мојата работа, знаеш ли што правам? Го гледам Викенд на мртовци и женски оркестар да се одморам и да се насмеам. А јас викам, а јас ја пеав Мајка на Марика думаше и зајди, зајди јасно сонце. Слава. Бог нека го прости, нека му е лесна земја и вечна слава. За мене тоа беше еден човек кој што беше многу искрен, многу чесен. Имав прилика и среќа, значи, да бидам човек кој што лично го познаваш и работеше заедно со него.
неколку пати. Знаеше да каже дека од фолк песните една од необавите му биле неканиме. Сагав да му ја подарам, да ја сними, меѓутоа не даде Господ. Инако тоа што го познавам уште како едно 15-16 годишно момче кој што свиреше гитара во една крушевска група, 903-та се викаше. Јас за Илинден гостував често пати во Крушево, тој ме братеше со неговата гитара, музицираше. Прв пат кога го видов и го слушнав како пее, му кажав дека ќе бидеш голема звезда. Тоа се оствари, меѓутоа прерано згасна. Тоше нека ти е лесна земја. Си вечен, почивај во мир, брату. Ја једну државу не познам која се зове Фиром, ја долазим из Македонија. Значи, бајте, бајте, живи мајка, не сум имал погуду.